Голем благослов, магична моја фамилија. Добре дојдовте сите на Уналунтарот страницата и Уналунтарот канал. Денешната порака ќе биде исчитана од овие убави оракл карти од водството на богињите или пак божиците. Па да не должам премногу, да ви ја извадам целата информација од денешната порака која што ќе сакаат овие убави оракл карти да ви ја доловат. Овдека ќе биде смер, енергија, настан, случка која што се надевам ќе резонира со секој од вас и ќе дојдете да послушате денешната порака која што овие оракл карти од овие убави водство на божиците ќе ви ја доловат како една успешна порака која што ќе треба да ви даде можност да се оплемените или да доживеете момент кој што се случува, се случил или пак ќе се случи во наредниот период. Ајде да видиме што сакаат овие оракл карти да ни кажат за денеска. Синхроницитети. Неприлика. Ангел. Поклон. Непријател. И енергија куќа. Денешната порака од овие убави оракл карти на водството на божиците или пак богините е да некој од вас има константни, интензивни синхроницитети кои што му означуваат знакови преку сонови, енергија да бидат во божански тајминг, момент каде што ќе се случи или пак се случува, а може би и се случила некоја неприлика од некој ваш непријател, момент каде што оваа неприлика ќе биде во препрека за некој настан или пак за некоја случка во вашиот сегментен живот, момент каде што ќе биде за некој и изазов, момент да некој треба да застане во нешто, да се запраша зашто застанува или пак зашто има застој во некој негов енергетски дел, во некој негов напредок или пак момент да некоја желба или пак некој настан се изврши преку ваши сонови, синхроницитети кои што ви се појавуваат на патот, енергија каде што гледате пеперутки, броеви, часовник, пера на патот, кристали, нешто што ве асоцира на ова денешно, на оваа денешна порака која што ви ја даваат овие оракл карти, е да знаете дека некој е во близина на вашата куќа кој што ви е непријател, момент каде што овој непријател или ви извршил издаја, енергија да бидете во опасност или да ви застане како препрека или како енергија да ви биде во претња, енергија каде што за овој непријател до вашата куќа, за да добиете дом, сигурност и мир, е во енергија да добиете поклон од универзумот кој што ќе биде во енергија да ангелот, чуварот, вашиот заштитник на вашата душа, на вашата куќа, на вашата енергичност, преку синхроницитети ви дојавува можност дека можна е препрека на патот за да се оствари некоја ваша желба. Момент да овој ангел е некој ваш пријател, енергија да некој ваш заминат пријател од овој свет, момент да универзумот ви праќа ангел во енергија на човеково тело момент да ве заштити, да ве осветли, да ви даде надеж и утеха дека поклонот кој што ќе го добиете од универзумот е токму наменет за ваша излезност или пак да го спречи овој непријател да ве доведе до застој или до неприлика која што се базира на вашиот дом, на вашата сигурност, на вашата мир. Момент да добиете поклон од универзумот како награда која што сте се бореле во изминатиот период за да дојдете до мир, до сигурност и до дом во својата енергичност, е да доживеете радост, изненадување, поклон кој што ќе го донесе овој ангел, дали ќе биде отелотворен или ќе биде енергетски, ќе го препознаете. Момент да вие добивате синхроницитети преку сонови, преку броеви, преку перја. Енергија да ви се случуваат разни интуитивни енергии кои што ќе бидат во божански тајминг, момент каде што божествената интервенција токму го испраќа овој ангел за да го спречи овој непријател да изврши една огромна неприлика во вашиот дом или пак на патот каде што сте тргнале за да бидете во доаѓање до реализација на некој ваш сон, на некој ваш настан, момент кој што треба да се случи токму денеска или пак неколку дена после оваа порака. Ајде да видиме за крај што друго ќе ви порачат овие оракул карти. Имате надеж, момент дека ќе се случи ваша вера, ваша надеж. Надежта е во вашата вера, во вашата светлиност, во вашата светлост и во вашиот оптимизам. Момент дека се надевате, дека сте во огромен оптимизам, дека сте во огромна светлост. Вашата вера ќе ве утеши, ќе ви даде можност да го повикате својот ангел чувар преку синхроницитети, за да ја спречи оваа блокада кој што овој непријател сака да ви ја изврши на патот до сигурен дом, момент каде што ќе доживеете и мир во него. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!